Лав. Хороскоп за август. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. Ова е твој месец и ѕвездите го знаат тоа. Август ќе ти донесе можности да се изразиш, да блеснеш, но и да направиш пресврт во нешто што долго време стоело во место. Време е да се потсетиш кој си и што заслужуваш. Љубов и односи. Во љубовта ќе те бараат повеќе отколку што можеш да одговориш. Ако си во врска, партнерот ќе почувствува твојата силна енергија. Но внимавај, не дозволувај егото да управува со срцето. Ако си слободен или слободна, ова е месец за магнетизам. Ќе привлекуваш луѓе, ќе бидеш забележан, забележана, ќе добиваш пораки и покани. Но постави граници. Само затоа што можеш да бидеш со некого, не значи дека треба. Околу 11 август можеш да запознаеш личност со вистинска искра. Не ја игнорирај. Кариера и финансии. Ќе бидеш во центар на внимание и тоа ќе ти годи. Но август бара од тебе и дисциплина, не само харизма. Ќе имаш шанса да се искажеш пред некој важен или да водиш проект. Не ја пропуштај таа можност. Финансиски, можни се дополнителни приходи околу роденденот, некој подарок, бонус или нешто неочекувано. Вложи ги во нешто што те инспирира: образование, креативност или личен развој. Здравје и енергија. Твојата енергија е силна, но може да има кратки падови ако се преработуваш. Особено внимавај околу 19 август, можеш да почувствуваш физички замор или психичка преоптовареност. Балансирај меѓу активност и одмор. Предизвици и совети. Главен предизвик: потребата да се докажуваш. Не мора секој да те разбере, доволно е ти да знаеш што правиш. А совет: вистинската снага е во тоа да не бараш внимание, туку да бидеш светлина. Овој месец не се натпреваруваш со никого, само блескаш во својата автентичност. Најдобри периоди: од 4 до 12 август. Период на љубовни искри и прослави. 16 до 22 август. Одличен период за работа и пари. 30 август. Силна мотивација и нова визија. Август е твојата сцена. Излези на неа со отворено срце, а не само со самодоверба. Тогаш сѐ ќе дојде на свое место. Ова е твојот момент и ти знаеш како да го претвориш во нешто незаборавно.